Благодарам, почитуван претседателе. Благодарам на репликата, почитуван колега. Немам доволно време да ви одговорам на сѐ, ќе почнам прво од позади. Законот за АРМ, вчера имавте можност и 6 месеци ви е блокиран во комисија. Зошто не свикате седница да се разгледа тој закон? Таму има многу поволности и за војниците, и за пензионираните, и за урамнување на пензиите на тие што се веќе заминати. Така да по тоа немате право да зборувате. Понатаму, поврзано со вакцините што прашувате. Па, кој сакаше да краде на вакцините? Се сеќавате ли на фантомската фирма од Хонг Конг? Што дека ние ќе сме повикале на масовна вакцинација кога вие сакавте да крадете на тоа? И ако толку многу вие прашувате за вакцинација, јас сум лично два пати вакциниран. Што има тука спорно? Тоа е право на избор, уставно загарантирано право е некој дали ќе се вакцинира или нема да се вакцинира. По тоа што кажувате дали владата се разбудила или не се разбудила, односно сте имале сет на мерки. Знаете колку губи Македонија на дневна основа? По 300.000 евра, затоа што не ги прифативте нашите мерки што ги предложивте. И тие пресметки ќе ви излезат многу брзо. Благодарам. Благодарам.